Утре се навршуваат 15 години од загинувањето на бранителите во конфликтот во 2001 година, кога згаснаа младите животи на Пеце Матичевски, Влатко Миленковски и Благојче Силјановски. По тој повод, на споменикот Ангел во паркот на Саат кулата и во касарната Стив Наумов, делегација на општина Новаци и фудбалскиот клуб Новаци положија цвеќе. Во чест на бранителите Влатко, Благојче и Пеце, Подрачното министерство за одбрана и Организацијата на резервни офицери на Република Македонија секоја година и оваа ќе организира бројни манифестации во знак на сеќавање и почит на жртвите, меѓу кои и меморијалниот турнир во фудбал, трет по ред, кој го носи името на херојот Пеце Матичевски, роден од Новаци, на кој со своја екипа учествува и општина Новаци. На меморијалниот турнир ќе бидат доделени претходно пехар и пехар во трајна сопственост. Пред три години на гробиштата во Новаци, Организацијата на резервни офицери на Република Македонија постави јарбол со знаме на Република Македонија по повод годишнината од загинувањето на Пеце Матичевски.